Здраво, јас сум Дара Милошевска, ученичка во седмо одделение во Основното општинско училиште „Браќа Миладиновци“ од Пробиштип. И денес сакам да ви ја претставам книгата „Пишувачите на писма“ од Беатрис Осес. Во оваа книга се раскажува за девојчето Ирија со нејзините пријатели Ајтор и Жорди, која сака да го поврати стариот начин на комуникација, кој веќе, за жал, помеѓу младите е малку и заборавен. А тоа е пишувањето на писма. Таа воедно сака да му помогне и на нејзиниот дедо, поштарот Федерико, да ја задржи својата работа. Но, можеби, ќе помогне и на многу други жители на малото село Ноабери. Таа расположува многу жители со овие писма, но никако не може да го расположи градоначалникот на Ноабери, а тоа е господин Дон Исидро. Тој секогаш ги одбива писмата од овие тројца мали пишувачи. Ирија е многу ведра девојка која со своите пријатели поминува низ различни случки пишувајќи писма. И таа сака да ги разоткрие старите тајни на селото Ноабери, но да помогне на својот дедо и да ги развесели сите жители. А дали таа со своите пријатели ќе успее во ова? Прочитајте ја книгата „Пишувачите на писма“ и дознајте.